Метео, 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 Велес, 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 Велес. Метео Велес, 22 декември 2022 година. Идентични температури како и вчерашните, и така кажав дека во текот на утрешниот ден, мислејќи на денешниот ден, дека ќе бидат температурите слични како и вчерашните, тоа еве и се случува. Минус 8 степени во Берово, регистрирано е минус 8,3 степени во Делчево, значи во Берово и Делчево најстудено, минус 8 степени. Гледаме на другите градови дека на повеќе места температурите се негативни, скоро на секаде. Еве и од УХМР тоа го потврдуваат. Гледаме и од други сајтови, температурите се исти како што се пренесени и од Управата за хидрометеоролошки податоци. Тоа значи дека додадено е само Куманово, Кавадарци, Велес и Делчево, и јас ги додадов овдека. Во текот на следните денови ќе има нешто пониски бројки, температурите ќе се движат околу нулата, нешто најмногу до кај минус 5, 6 степени. Пораст на температурите до кај 15, 16, па можеби и 17 степени. Ова кругче доле гледате дека е можно, реков таму дека за сега снег само на сон, меѓутоа е можно некаде новогодишната ноќ во текот на први ноќта, према втори и во текот на 2 јануари, можно е понекаде да има проврнување на снег. Меѓутоа, сепак, сѐ уште под голем прашалник. Метео, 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 Велес, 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 Велес.